сега осознав се, како што некој рече, ама не знам ништо, односно станав грешен. Зошто? Затоа што живеам во порок, а правам, а сум чесен. Второ, правам добри дела и сум бесен. Арно, ама тој револт, некојаш по младоста што не го спорува, а не гира. И ме омаловажува сега мојот град, спорува. И луѓето, универзумот, односно не е една верзија, него косиот мост за полињата да ги спои. Се она што постои и што создал некој, ние први го обиднува. Значи, се е напишено, председателе, да не зборувам и да бидам краток. Пораката е она што го створивме да влезе во резолуцијата и токму затоа крена фрага. Значи, Светскиот конгрес, да, тоа е еден корпус деликти во правната форма, пред кој ќе молчат боговите и мокните, кои го прават тој светски заговор, за кој го гледаме секој дневно како еден убав, холивудски филм, верувате, пишува по некоши колумни, ама сватив дека ми се досадни, пораката останува многу посилна, ако ние сите заедно ја прифатени, иако сме малко овде. Овде вас ве чувствувам како крвни браќа, по ген нормално и по аманетот, заветот што остане. И само ќе додадам документ. Лани почна страшната битка на чистење на чедата на мат. Правите македонци. Значи, нема, вие гледате и знаете што зборува. Мене ми спјукаа 100.000 гледачи, зашто песмата Аманет, за која сум добил, не знам, 9.000 евра, не вредела, па реков, нема да коментирам, ке си травам да замине тој наред на заговорот кој уништува се и бриши. Арно, ама мудроста што ме наполни со гондин, те ми простите, ме учи како да го совладам злото. А оној што ќе умеем, не е тоа политика, не е тоа тактика, него мудроста на создавањето во која основата е любов. Браќа мои, ќе ми простите, зашто јас другчије не знам. Мојот оптимизам е резултанта на љубовта што не сум ја измислил, него ми оставил. И пред Исус, и христијанството да се појави беше самарјанство. Ама сето тоа пред тоа, не треба да заборавиме дека ние македонците први го обединувавме светот. И најголемите рожби на човечкиот род, што денес до олеле мамо кога вришот како јас, што сега имам снага да зборувам, верувајте, по мене е злото, ама го победувам, идниот пат сите заедно те славиме, ке ве соберам, зашто ние светот чека да го освободиме, да го спасиме, а најмокните луѓе, што владеат и што ги гледаме од Доналд Трамп, па и Путин, кутриот најде, јас да стигнам до него, верувајте, не е фалба, ми простите, јас сум премногу скромен, него добивам поддршка од свет преку интернет, ми требаш, издржи, а не сум сам, вие сте дело тоа, и сите ние тука заедно, барем малкуте, дека светот на крајот некој фрецка жал. Армагедон е онаму кога го барав и Нострадамус кога го читав пред 20 години, вероватно. Пак македонците и лавот од Македонија велики го избави, светот потпренат големиот брат и исток и запад во критичен миг кај Армагедон ке ја заврши мисијата на обединувањето на светот. А не Европа се обединува, па кутриот зајко, кукурајко, вика 300-та место да ни остават на нас. Па ние сме први. Не треба ништо да ни дава. Ние даваме. Само мораме да ни го кажеме. Тоа инаку ќе мислам дека сме раја, која не знае ништо. А јас, ќе ми простите, не сум само поет. Не сум само творец. Не сум рок пророк. Пред тоа бев искушеник, потоа бев проповедник, потоа бев пророк, а сега велат дамба, ако се спасиш ти, ќе имаме пример како сите заедно ќе умееме да се спасиме. Во името на Отецот, Синот и Светиот Дух, во името на слободата, мирот и едината, во името на ова вечно сонце, што први ние го славиме до денес и последни, во името на ова вечна, името на овој вечен народ. Сотвореш во светски љубов да славиме победа над злото, браќа, идниот пат кој ќе се собериме, макар на 30-то собрание, да славиме победа. Амин. Да го благодарам.